Откако пред две недели по тешко боледување на 38 годишна возраст почина Сашко Велков, татко на две малолетни деца од село Јакимово Виничко, сега децата се оставени на старателство на баба им. Но таму каде што живеат нема нормални услови за живење. Распаднат кров кој што тече од сите страни, а по починувањето на татко им веќе не ја земаат ниту негата која ја земаа за нивниот болен татко. Роднини и близки на децата покренаа иницијатива за изградба на нова куќа во село Јакимово, која што е веќе во изградба. До сега, се што е изградено за новата куќа на децата е направено од донација од локални фирми и помош од Општина Виница. Сега семејството Велкови од Јакимово бара помош, исто така од локални фирми, кои што се во можност да помогнат да може да се догради куќата, за да има каде да живеат децата со нивната баба. Се трудам да дојдам до целта, значи кукичката да биде за неговите дечиња, па ќе ги замолам локалните фирми и институции кои можат да помогнат, затоа што Сашко Велков у неговиот живот има работено во Трико Виница и нема платено ни ден стаж. И сега дечињата не можат да земат семејна пензија, не можат да остварат некои права, па ги молам институциите да излезат во сусред, да си ја земат работата во своја раци и да им помогнат на децата, да им обезбедат некои средства за живот. Куќата во која живееме тече, во сите соби тече, и кога заврне дош, ставаме вангли, тепци, да не ни прокапе по тепеко. До сега живеехме со мојата пензија и на татко им со постојаната помош и негат. А сега речеа дека не ги следува ништо веќе и не знам. А они треба да се хранат, треба куина да им се платја, треба облекло, многу нешто им треба. И дали ќе може да им даде некако државата да најдат некој решение, да им се дава по некој динар, да, додека ги школувам. Молбата на ова семејство е насочена кон што е можно побрза подготовка на куќата, да можат и овие две малолетни дечиња да живеат нормален живот со кров над глава.